Не помина предлогот на СДСМ на денешната собраниска седница, министрите да имаат само македонско државјанство. Предлогот пред пратениците го образложи пратеникот и координатор на пратеничката група на СДСМ, Оливер Спасовски. Бидејќи навистина сметаме дека нема простор или нема можност да вакво законско решение кое што е досега практично покажува дека имаме состојби во кои што има министри во владата. По образложението, резултатот од гласањето беше следниот. Вкупно гласаат 20 пратеника, сите гласаа за, нема против и нема воздржани. Констатирам дека предлогот на пратениците не е усвоен. Кој сѐ може да има двојно, но и тројно државјанство, а при тоа да биде и во законодавната и извршната власт, во изминатиот период имаше повеќе предлози, дебати, но и обвинувања, поради што може да се слушнат и етикетирања од типот на бугарофили, антимакедонци и слично.